Добро вечер, почитувани гледачи. Гостинка во само интервју вечерва е професорката Гордана Силјановска-Давкова, пратеничка, актуелна и поранешен кандидат на ВМРО ДПМНЕ за председател во 2019-та. Професорке, благодарам што ја прифативте поканата. Јас ви благодарам за поканата. Не сте били од 2022-та, баш кога гледав архивата. Се надевам, че имам интересен разговор. И јас. Се споменувате во партиските кулуари во ВМРО ДПМНЕ последниве месеци како најсериозен кандидат за повторно да бидете номинирана за председателски кандидат. Конвенцијата е на 2 март на ВМРО ДПМНЕ. Ќе се најде ли вашето име повторно на ливчето пред делегатите? Се уште не знам, да бидам искрена. Размислувам. Сега размислувам низ призма на мојот живот. Понудата, да. Меѓутоа, знаете што, секој од нас има некој карактер. Јас многу сакам да талкам. Не знам како би било да чекори некој покрај мене. Не знам како би било да живеам некаде, а не дома. Тие дилеми сте играчи стиле 2019, кога се кандидирате. За жал не се чини дека тогаш политички наивна бев. Сега размислувам, значи се уште нема конечна одлука. А сте разговарали ли со лидерот на партијата Мицковски? Сум околу? Разговарала, се разбира. Значи, дилемите ги имате вие од ваш личен аспект. Не се чувствувате подготвена или некако ве умори овој мандат? Не. Кампањата? Што се однесува до подготвеността, немам проблем. Што се однесува до уморот, јас сакам да работам. Умор за мене е кога заради кршење на процедурата не можете да располагате со собственото време и кога некој не води баланс за меѓу приватниот и нашиот професионален или политички живот во собранието. Тоа е она што ги изморува пратениците, кога повеќе се на одмор или во чекање, бидејќи календар е она што председателот на собранието или председателите на комисиите на некои ќе го кажат, одошто од работат. Ние сме таму за да работиме. Добро, а дали верувате дека би победиле доколку овој пат се кандидирате? Од другата страна се споменува дека повторно ќе биде Стево Пендаровски кандидат, како најсериозен се споменува, може би ќе биде друг, но еве доколку се повтори таа битка, зошто резултатот сега би бил поинаков? Има многу причини за поинаков резултат. Веќе споменавте дека кој би бил од другата страна. Знаете што? И сегашниот председател бил пратеник. И јас сум пратеничка. Тоа е најотворениот граѓански дом. Граѓаните можат да споредуваат. Многу често се прашуваат. Што стори тој пратеник? Или помниме ли нешто што направи тој пратеник? Тоа е едното. Второто, не заборавајте дека јас со децени од 90, далечната 94-та година се збогував со политиката, се посветив на професијата и во 2019-та година тоа и за мене, а веројатно и за сите, беше големо изненадување. Понатаму, кога не сте член на една партија, треба многу да сторите за да веруваат и оние кои сте ги критикувале, може би, некогаш. Меѓутоа, никогаш не ад хоминем, што значи почнувате од нула. Мислам дека по 4 години патот е изоден. Јас сум човек кој сака да реформира. Во главата имам слика што треба да прави еден председател. За жал, малкумина го правеле тоа што можат, а што не дури по уставот. Но, дали, не знам дали да откривам сега. Две-три работи од двојата не мора. Па, например, воопшто не го користи институтот обраќање. Го користи еднаш годишно тоа. Тоа е... Во уставот има најмалку еднаш, за жал, тој најмногу и сите предходни најмногу еднаш годишно. Да, тоа е како пракса. Тоа е еден извореден институт, бидејќи председателите ги представуваат граѓаните. Значи, што треба? Во името на граѓаните,
да се обраќаат секогаш кога ќе видат дека најфрагилните категории на граѓани се повредени. Ние имавме состојби со онкологија, имавме состојба, ако сакате, еве и за евроинтеграцијата. Зошто да не? Зошто преку обраќањата, вие се обраќате до граѓаните и имате таква опаска. Имаше многу поводи, например, можеш и за измените на кривичниот законник. Па и во градењето на консензусот. Бидејќи вакви поделби, мислам дека длабоки, одамна немало. Или пак тлееле. Председателот е тој кој што персонифицира единство на нацијата. Воопшто не го видов. Друго, замислете е председател кој што ке го штити уставот и граѓаните и ке го употреби ветото. Ветото не е случајно, тоа е спрега. Имаше еден случај, ако не спрег, се разам, неколку, да, или неколку случаи. И закани, повеќе закани. Паметам случајот со дивоградбите, со легализацијата на дивоградбите. Да, тогаш бевме на иста линија. Да, и јас не гласав за тој закон. Значи, правото на вето е мокен инструмент. Друго, замислете ги членовите што ги предлага председателот во судскиот совет, или ако сакате пред собранието неговите, или за уставниот суд, тие треба да бидат најдобрите. За жал се најлошите, ако га веќе рековте за вето, извинете, да не ставите вето на оној катастрофален антиевропски закон, измените на кривичниот закон, еке на вистина. Уште многу има. Уште многу има. Председателот го објаснуваше, го оправдуваше тоа со тоа што ветото е само привремено, па велеше дека џабе ќе го ставал кога пратениците повторно би го изгласале. Во, може би, да, во некои држави, кога ќе се врати законот, потребно е двотретинско мнозинство за да стапи во сила. Зошто? Бидејќи председателите никаде немаат право да ставаат вето на закони што се носат со двотретинско мнозинство. Меѓутоа, суштината е во образложението дека јас сум под уставот, дека го штитам уставот и дека, како некој кој што треба да докаже дека поважно му е правото од партијата, ќе го употреби ветото. Че можете вие ова да го правите од позиција на, бидете, на председател, а доколку го мора ДПМН е на власт? Бидете сигурни. Што би било, што ќе биде одлучувачки за конечната ваша одлука? Па не знам, еве. Сите ние мериме некои работи. Сите ние мериме, мерам и јас и така натаму. Добро, немате многу време, уште неколку недели се опрашање. Да, не заборавајте исто така дека во статутот на ВМРО-ДПМНЕ има една интересна демократска процедура која што вели дека кој сака може да се пријави и тој сите што ќе се пријават со програма зборуваат на конвенцијата. Јас спомнам дека во 2019 година по крај мене имаше уште 7 може би најмалку луѓе со програми, со интегритет, со дигнитет, познати, што значи и тоа. Да, но на крајот делегатите гласаат. Да. Партијата си има своји одлуки, ќе си донесе и ќе видиме како ќе заврши таа процедура. Се уште СДСМ и ДУИ не одлучиле дали ќе имаат заеднички кандидат, дали тоа ќе биде Стево Пендаровски, дали ќе биде Оливер Спасовски и Шекеринска. Но она што е известно е дека Албанскиот опозицијски фронт најави дека дефинитивно ќе излезе со свој кандидат. Еве денеска слушнавме дека Таравари го убедувале, но тој не бил заинтересиран. Колку им е важна оваа тема се виде и при посетата на Приштина и средбата со Албин Курти. Таму ја представили идејата за председател Албанец. Па, колку е реално во скоро време да видиме покрај премиер Албанец и председател да дочекаме да имаме Албанец? Па, видете, ако одат сите заедно во коалиција и соција со Социјалдемократскиот сојуз, и тоа е известно, инако сите помниме дека на минатите председателски избори господинот Блерим река даде печат, остави печат со сознаењето, со елоквентноста, со аргументацијата. Тоа е факт. Се разбира дека мене воопшто не ми е проблем да има кандидат за председател на државата Албанец.
кој кандидатот е најважно. Ако помните, јас реков дека на прашањето кога вие не би биле избрана, кого би поддржале, реков господинот Блерим Река. Заради дуелите кои ги помнам, заради знаењето, заради интегритетот и дигнитетот, крајно време ни е знаењето да го ставиме пред партиската припадност. Овде се става етничката припадност секогаш на прво место и тоа е тоа веројатно што пречи најмногу во јавноста. Затоа граѓанскиот концепт треба да тропне на нашата врата, бидејќи тоа е решението. Да, но ние примерот на Талат Џафери видовме што е всушност најважно. Тоа беше представувано дека ќе биде триумф на еднаквоста во државата, на крајот се претвори во етнотриумфализам на ДУИ. Во правост. Во правост. Значи, многу важно е точно на Балканот, за жал, да, етношовинизмот, етнотриумфализмот, етноегоцентризмот е прилично силен. Тоа се гледа на примерот на Македонија. Затоа јас велам дека, ако сакаме ние да се нарекуваме европски ориентирани, намерно не ги употребувам тие чудни зборови, фронтови, слично војнички ми звучат, мислам дека е навредливо, мора да бидеме компатибилни со европските партии, мора да бидеме, бидејќи тамо се учи демократијата, тамо се стекнува довербата, каде ќе влезат така се запрашаат сите партии од Македонија, во која фамилија парламентарна во Европскиот парламент ќе влезат. Оти таму не можете да би... видете веќе, мислам дека ја напушти таа идеја, тоа беше повеќе моден тренд од ошто идеологија, меѓутоа сите, зошто? Зошто ако... Имаме многу работи што се зелените, не знаеме, што мислеле? Не се осудувам да кажам еден пратеник на мојот одговор дека тоа не е моден тренд што ми одговори. Споменуваше униформи и слично, што беше шокантно за мене, зашто зелените се изразити пацифисти. Тие ги почитуваат и билките, и животните. Значи, воената опција апсолутно не доаѓа во предвид. И друго, кога зборуваме за коалициите, знаете, понекогаш се велам, што доживеа социјалдемократијава во коалицирањето? Да подсетам, работничкото движење се подели на прашањето дали со оружје, со сила, револуција или со еволутивно средства да се стигне до повисок степен. Каутски, Берштајн се превртуваат, бидејќи социјалдемократите рекоа никогаш оружје, секогаш мир. И обратно, комунистите се определија за револуција. Али Сталинист велат, не бил да, марксист, што и... бил таму? Да, сум чула за тоа, не можам да тврдам дека е точно, но мислам дека чесно е еднаш да речеме дека и ЕУ и останатите добро треба да размислат за следново. Стално го давам примерот со ИРА и со Шин Фејн. Во меѓународното право постои формулата дека употреба на сила може како краен инструмент да се прифати само во амбиент на неподносливи услови на живот и владење. Така пишува, unbearable conditions of life and governance. И ако се фатите за сила, тогаш само политичкото крило може да учествува во политичкиот живот, а не и командантите на ИРА, например. Само Джери Адамс. Ако легитимирате употреба на сила, не постоеле неподносливи услови на живот и владење, тогаш да не се чудиме ние зошто имаме проблеми меѓу младите, меѓу останатите, бидејќи се глорифицира и што тие само употребата на униформите и формираа партија сила. Тие се истите луѓе. Дали сте изненадени од тоа што бевме сведоци од тој цел фолклор што го видовме во собранието, пеење во кабинети, пушење пури, гости од Албанија, од Косово? Па и сум имаме и не сум. За славање? Бидејќи кај нас традиција има
практикувањето спорт во државни институции, понатаму славење, родендени и слично, инаку не го разбирам. Не го разбирам и навредливо е. Затоа јас велам дека нашиот спас лежи во досадна граѓанска држава по од типот на европските држави, понатаму политички партии кои, во кои ќе седат и македонци, и албанци, и турци, и роми, кои ќе си го најдат местото според идеологијата, бидејќи не познавам ваква фамилија на партии, а идеологијата е многу важна. Има еден многу познат германски филозоф, политиколог, Клаус фон Бојме, кој што вели дека тврдам и можам да докажам дека само партии што имаат идеолошка основа може да обстојат на долг рок. Значи, ако во коалицирањето немате некоја сродност, вие ќе функционирате како вода и масло. Невозможно. Ке имате две влади во една. Дуи се да само дека европската идеја им е заедничкото нешто. Видете. И може би на крајот и така ќе заврши, може би ќе се соединат во една партија. Ако одат еве на заеднички листи, тоа може на крајот тој процес и така да заврши. И тоа да. Ме плаши мене, и тоа ме плаши кога слушам тези сите албански партии заедно со СДСМ, без опозиција нема демократија. Плурализмот е тешко стечена категорија и е политичкиот плурализам дел од нашиот устав. Белким нема да одиме во еднопартиски, односно во монопартиски систем. Сакам да кажам дека нема да има две влади во една, три влади во една, нема да има пазарења доколку модус вивенди е што, значи, идејата, реформската идеја, сличната идеологија или барем консензусот околу важни прашања. Али Ахмети во едно интервјуата деновиве кажа дека Талат Џафери е технички премиер, ама дека всушност тој е вистински премиер, само тие ете го нарекувале технички за да се смири револтот или ете за да се ублажи кај македонската јавност. Дали на ова гледате како на обична политичка изјава за политички поени или се крие можеби нешто друго? Видовме дека тие го доживеа како историски чин, вратоврски се везеа со датумот. Тоа со везењето, со вратоврските, со маиците и слично, срекните денови е едно познат политички и партиски фолклор. Меѓутоа, да бидам искрена, јас не сум психолог за да давам оценки на неговите зборови, но не можам да не кажам нешто. Ние страдаме од феноменот на посебност, на суи генерис решенија, на оригинални решенија, што никаде ги нема. Една што беше специјалното јавно обвинителство, така, иако го немаше уставот како категорија, потоа осамна така наречената преодна влада, за која нема ниту еден збор во уставот. Има во законот за владата и тоа не во законот за, значи, каде што се министерствата, во законот за владата, но што сакам да подсетам, што е... Тоа го ставија сега, во 2020 година, претходно не беше. Година. Инаку, сите што знаат политички систем малку, знаат дека техничките влади или преодните влади по природа се какви непартиски. Значи, во нив седат или врвни економисти, како во Италија, кои гарантираат фер и демократски избори, неутрален однос, или пак највисоките државни службеници, бирократи, кои не се како кај нас партизирани и политизирани, туку, значи се слуги на народот и се водат од она што Макс Вебер го вели, неутрална администрација, која што е под уставот и законот. Но, сите членови во делот кој што се однесува на преодната влада, имаат дека ова решение се однесува на изборите во 2016 година. Но кога влезе тоа, се повторува, значи, мојот заклучок е дека не само што не се неутрални, туку се изразито партиски,
изразито партиски и кога имате изразито партиски состав со ретки исклучоци, например, имаше и во претходната влада и во оваа влада луѓе кои не се партиски определени или не се партиски во партиските структури. Зошто е тоа важно? Токму за да се, од една страна, да се гради еден консензус околу изборите, дека се извор на легитимитетот, и да не се прават меѓусебни пречки. Јас никогаш нема да заборавам некои сцени од 2016-та, од 2020-та година, кога тоа беше една како арена, гладиаторска арена. Е сега, кога имате и плюс глупости од типот на, замислете, дополнителен заменик министер со право на вето, такви изуми не постои. Значи, јас и кога Европската Унија, која беше вклучена во креирањето на овие решенија, кога се трага по решенија кои ќе доведат до спреги и кочници, до некој баланс, сакам да предлагаат европски решенија, а не изуми што никој ги не. Добро е, вела дека ќе се укине, дека ова е се последни избори со ваква влада, ќе видиме. Интересно, опозицијата бараше укинување, а власта... Немало време. Како да не си немало време, да. А, пазете, а на другата страна, имало време за уставни измени, ама немало време за измена на законот за владата. Не, триумфализмот што го споменавте со право, ја покажува позадината, дека тоа бил договор, предпоставувам, уште со господинот Заев и сега Бесадал, да, но има и друг проблем. Во трката, предпоставувам, сгрешиле дека во законот за влада напишале дека, значи, како, дека техничкиот премиер, преодниот премиер, ке го даде партијата со најголем број пратеници во парламентот. Е сега дуи. Да, тие не знам дека има. Интересно е, ама извинете, нормата, законот е важен. И сега го применуваат решението од Уставот за влада, во кое што се вели дека, нели, владата ја прави коалицијата. Мнозинство, или мандатот ќе го добие. Но видете, ние секогаш знаеме дека специјалното решение има предност пред генералното решение. Ако во Уставот нема ниту еден збор за некаква си техничка влада или преодна влада, тогаш не може да го примените тоа решение на ова привремено во специјално, кое што било за една употреба, но сега, наместо прва партија да биде Социјалдемократски сојуз, која вели дека, па ако сме ние проевропски настроени и реформски настроени, немаме потреба од вакви механизми, а опозицијата да вели, не, се уште ни треба, бидејќи тоа ни внесува некакви гаранции. Се е кај нас интересно, на глава поставено. Да, ова беше, дека има коалицијски договор, беше познато уште 2020 година после изборите, дека 100 дена пред крајот на мандатот ќе има албанец премиер, тоа беше договорено. Договорите се меѓу партнерите, интерпартес. Договорот не може да биде надвор од законската рамка. Вие не гласавте за, и како останатите пратеници од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, има ли правно или политичко образложение? Власта се бунеше многу, дека нигде во светот не постои пример да номинирате министри, а да не гласате за таквата влада. Да, но јас, како што знам, 2016-та не гласа, а тие дури излегоа надвор. Значи, добро, кога се преседаните... Дека не били исполнети условите од пржинскиот договор, за тоа не гласале, да. Така го објаснуваат. Потоа гласале вториот пат, септември, да. Кога е прашањето, кога прашувате за гласањето, јас си имам мој личен одговор. Јас секогаш велам дека Уставот е јасен, дека пратениците ги представуваат граѓаните и гласаат по собствено уверување, а не по партиските наредби. Ако се случи тоа, тогаш ние ќе имаме ситуации како во Соединетите Американски држави, како во други држави. Точно е дека во партиите има дисциплина и дека таа понекогаш е гаранција за спроведување на политиката, но во вакви ситуации не.